Добро вечер во Топ тема. Во април идната година треба конечно да се преброиме, да се спроведе пописот што го чекаме речиси 19 години. Но каде е заглавен законот за пописи и дали има политичка волја за оваа суштинска операција која е и обврска од Европската Унија? Вечерва во Топ тема дебатираме со пратеничките Иванка Василевска од ВМРО ДПМН. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер и за Снежана Калеска-Ванчева од СДСМ. Добро вечер. И добри дојде за Илми Селмани од ДУИ, кој веде заменик директор на Државниот завод за статистика, така ви е функцијата во моментов. Значи, темата е пописот. Законот за попис е веќе во собрание, тоа е истиот текст на закон што беше предложен и предходно од владата, но никој не го споменува пописот, иако според некои најави би требало законот да се донесе уште во декември, за да може да се спроведе пописот во април. Господи Василевска, дали ВМРО ДПМН има уште резерви, има ли уште нерасчистени прашања околу законот за попис? Добро вечер уште еднаш. Убаво што се отвара темата за пописот. Ставот на ВМРО ДПМН е јасен. Попис мора да има. Пописот е задолжителен и тоа е добар репер да видиме не само колку сме по националност распоредени, бидејќи последниве 20 на години тоа стана главна тема и главна политичка битка, што е комплетно погрешно и ретроградно. Туку треба да видиме и на кој е дереджени општеството и точно да ги направиме следните параметри за идниот развој на Република Македонија, во која насока ќе се движиме и како треба да си го проектираме општеството. Во тој дел нема дилема. Ние и лани, кога дискутиравме со власта околу темата поврзана со пописот, кој што се планираше да биде минатата година, јасно кажавме дека ние сме за издржан, сеопфатен и професионален попис, врз основа на кој што ќе се донесат точни и веродостојни податоци кои сите ќе ги прифатат. Зошто го велам, се извинам ова, сите добро знаеме, во минатото, може би само во последниот попис од 71 година, чинам во поранешната федерација, беше веродостоен и беше прифатен од сите национални и етнички структури во таа голема федерација, но потоа, како тргна возот, 81 веќе беше доста промената таа слика, а веќе во плурална Македонија точно ги знаеме и ги детектираме каде беа главните жаришта и проблеми, па затоа наместо 91 тој беше одложен 94-та, истиот никогаш не беше прифатен како сериозен попис, па потоа дојде пописот од 2002 година, кој на крајот од денот стана единствено политички прифатлив за општеството, како би се пацифизирало и како би се тргнало напред, за да може да се но во 2011 политички беа причините за заради кои пропадна. И токму заради тоа со многу поголема политичка зрелост и ние како опозиција минатата година дискутиравме со власта, се обидовме да влијаеме на предлог законското решение, како би имало што помалку недоразбирања со кои што би дошле до решение кое ќе биде од корист за сите македонски граѓани и ќе биде правично кон сите. Но тоа беше исто така една политичка ситуација која влијаеше и ги надвладеа страстите и тука гледаме една нерамномерност. Дури имавме и наградени со академски титули и така натаму. Сето тоа заврши многу неславно и тоа е негативна слика за нашата држава. Од таа причина, ова што сега се случува и е добро што се прифати тоа да биде прифатено, како што беше и препораката од Евростат, да биде пописот од 2021 година. Сега требаше, предпоставувам, ова е мој личен став, власта да има малку поголема толеранција и доверба, дури и во опозицијата, требаше да го остави ова прашање како минатата година, не да му става европско знаменце и да го сили, бидејќи веќе роковите се поминати. Ако добро помнам, пратам, бидејќи ме интересира оваа проблематика и од научен аспект, во септември веќе имавме така посериозни апели од директорот на Заводот за статистика, господинот Апостол, кој што укажуваше дека мора подитно да се стави тоа како приоритетна за да точка. се подготват но не во дојде Заводот. Тоа наред и така натака. Сега веќе влегуваме во декември.
Ке видиме. Има што да се дискутира, се уште работите не се баш чисти, има одредени прашање беше недоследности. кои се најголемите забелешки на ВМРО ДПМН и на она што е предложено во законот. Кои се тие критични точки? Еве една кој вие ја нагласувавте е дека во пописот не треба да има само електронски образец, бидејќи така е замислен, дека попишувачот ќе оди со лаптоп пренослив компјутер и таму ги проверува дата базите и податоците. Туку инсистирате да биде и на хартиена форма како. Дали тука може да се направи остапка еве со оглед на пандемијата? Видете, знаете што затоа и нашиот став и неколку пати колегите тоа го кажа и раководството минатиот период, најубаво е да се отиде со електронски попис. Ние имаме веќе вкрстени датабази и Министерството за информатичко општество и администрација е комплетно подготвено да ги извади истите, тоест да ги вкрсти. Токму затоа во нашите забелешки кажавме, треба во законот да се прецизира од каде ќе се земаат датабазите и ги посочуваме. Секако Министерството за внатрешни работи, Фондот за здравствено осигурување, Фондот за социјално осигурување, Пензискиот фонд, не знам, Заводот за матична книга на родени, Заводот за умрени, каде што може да се проверат. Тие се сите веќе во една датабаза. За матични книги се извинувам. Да, Министерство за правда. Од тој аспект, значи, дури ние не мораме ни да дискутираме на таа тема, ниту да се трошат пари, едноставно да се направи таа електронска операција и може би да се провери потоа, не знам, на 2%, на 5%, зависи од како ќе се утврди Заводот за статистика својата методологија, да се направи пост истражување кое ќе направи сега вашето барање е да биде целосно електронско. Не, тоа го дискутиравме уште лани и истото беше ставено на маса. И тука има многу логичности. Но ако веќе одиме и тие кои што да проверуваат на терен, замислете, одиме, пример, не знам, во Дебарско-Реканскиот регион, тој беше проблематичен во некој од претходните пописи, затоа го споменувам. И ви излезе еден човек и ви даде една листа и ви чита. Тој број, и ви ги реди, 15, 20, 50 луѓе така натака. И вие ги евидентирате електронски и сте ја завршиле работата. И тука се отвараат други работи кои што не може да ги се избегнат, а да не станат политички. Па не баш и така. Како не? Тоа е добро да видиме, еве ова е повод. Една од главните, има и други, но тоа е една од главните забелешки. Ги анализираме тие што се. Добро вечер и од мене. И навистина интересна тема што е многу битна, бидејќи пописот е исклучително важна операција за секоја држава и не би рекла, значи не за џабе, значи секоја држава и меѓународните документи и Евростат и велат има значи норми кои велат дека на 10 години, односно во годината што завршува на 1, мора да има попис. И мене ми е драго што се согласуваме со колешката, бидејќи таа така почна, попис мора да има. Но едно да се разбереме, за аспектите за кои што сега говореше и за дилемите за кои што говореше сега мојата колешка, тоа се аспекти и дилеми кои што треба да ги оставиме на стручњаците и кои што се дел од методологијата. Тоа е за Државниот завод за статистика, за директорот, за господинот представник кој што е без разлика што е во моментот веде директор вршителна должност, заменик директор, значи и за луѓето кои што по закон ја имаат надлежноста за ова статистичка, но многу важна операција за секоја држава. Да, но сепак во собранието е она што ќе треба да се определи. Значи, дозволете ми, ова што сакам да кажам. Законот за попис ја дава рамката. И тоа всушност, во она што значи попис, би го споредила како устав. Имате устав, уставна рамка и имате закони кои што подетално во секоја област, значи ги разрешуваат и пропишуваат нормите по кои што треба да се однесуваме и по кои што треба да ги разрешуваме во општествено-политичките процеси. Се друго
е работа на методологијата и на Државниот завод за статистика, кој што има законска обврска и единствено е надлежен по закон да го спроведува пописот. И ние сега, дозволете, но, значи, однапред говориме за методологијата, а не сакаме да пристапиме со еден општествен политички консензус кој што мора да го имаме, дека законот треба да биде донесен. Бидејќи, значи, да не се лажеме, што представува пописот? Значи, параметрите не само во нашата држава, него во секоја држава. Значи, пописот ти е прибирање, обработка, оценка, анализа и дисеминација на податоци. Тоа треба да биде. Да, но во Македонија очигледно дека не, значи, да не тоа е беше попис на Балкан. Значи, попис на население, домаќинство и станови. Попис на население се подразбира сите државјани на државата кои што живеат во Република Северна Македонија, сите државјани на оваа држава кои што се надвор од државата до година дена и оние, значи, странци кои што се во државата. Така, се во држава. Така. И сега тука имаме, нели, од тоа има исклучок во делот на луѓето кои што се во дипломатски мисии, разни мисии и така натаму. Но тоа е тоа. Е сега, тоа се општо меѓународно прифатени параметри алфа и омега дека тоа означува пописот и дека по закон, значи тие мора да бидат попишани. И зошто тогаш има несогласување и досега не сме го донеле, сите се согласуваме дека има спаѓаме, бидејќи сме една од државите која што има, и тоа за жал не е правено, и 2002 не е правено, значи ние сме држава која што има традиција на иселување и имаме голем дел од наши граѓани, државјани на оваа држава кои што живеат надвор од државата, сме оцениле како држава дека треба да ги попишеме и да знаеме, значи да ги попишеме и нашите државјани, зборувам, значи државјани кои што живеат надвор од границите на државата, но повеќе од година дена. Дозволете, попис, значи, но тоа, кога зборуваме за попис население, не спаѓа, значи, тие не спаѓаат во оваа група што сега пред малку ви кажав. И мораме тука дистинкција да направиме. И сега, значи, јасно е зошто пропадна пописот во 2011. Значи, од политички причини, а веројатно, сега не знам, се води истрага и ќе покаже дали имало криминал или не, и не сакам да преюдицирам, бидејќи јас како правник секогаш велам дека верувам во презумпцијата на невиност и се доека не се покаже дали имало криминал или не, јас не сакам во тоа да навлегувам, но дека пропадна пописот, значи и дека огромни пари се потрошија, но тоа што се потрошија огромни пари, дури би рекла е помалата штета. Затоа што знаете што значи да нема една држава попис 19 години? Тоа е страшно. Да, како вие ќе проектирате развој? Да го вклучиме, да, господине... Сакам јас последно што да додадам. Да, се разбира. Селами, дали сметате дека во овој закон, што е сега во собранието, прецизно и задоволително за сите политички субјекти зборува, е определено на оној член 5 со кој се попишуваат оние државјани кои се иселени. Тоа мислам дека буди најмногу сомневања дека таму има ризици, се стравува дека ќе се зголеми нереално бројот на оние кои се иселени. Добро, првен да разлачиме неколку работи. Значи, јас пред да дојдам во ово студио се носев со чувството дека од страна на опозицијата по секоја цена ќе се отиде, што се вика, на варијанта да се направи за да законот да не се донесе. Но ова што го вели вечер представникот од ВМРО ДПМН е тука, апсолутно радува како факт, бидејќи сите тука што седиме на маса од политичките партии и представници, сме согласни дека законот треба да се донесе. И тој требаше да донесе вчера.
значи не утре, не задутре, веќе со ова сакам да кажам дека веќе сме влезени во цајтнот, во малку подобро законско решение. Временски период кој што притиснува. Зашто притиснува? Затоа што има рокови за подготовка на пописот. Знаете, станува збор за операција која ќе ангажира некаде околу 6000 луѓе. 5000 попишувачи, 500 да речам инструктори државни, општински, луѓе по комисиите во општините и така натаму. И сето таа операција, сиот тој период на ангажирање на овие луѓе не е лесна работа, бидејќи сето тоа ќе оди по пат на треба време да се ангажираат па да се и обучат, инструираат, да се обучат и така натаму. Доколку се донесат сега во декември, ќе има ли време да се спроведе во април? Значи, до крајот на овој месец беше, доколку се донесеше, а крајот на овој месец веќе сме деновиве, веќе ни одобрува, ни овозможува период во кој што да кажам оптимално би ги извршиле, да речем со оптимални рокови би ги извршиле задачите како државен за статистика. А се што е повеќе од тоа, веќе ќе подразбира скратување на некои рокови, а секој скратување, знаете, знае да подразбира и губење на квалитетот, но пак велам, она што се однесува од Државниот завод за статистика, барем од она што го видов, јас само неколку денови сум таму, значи, како веде. Јас повеќе предпочитам вечерва да зборам како представник на ДУИ отколку што... Да, добро, но користиме... Но сакам да кажам дека она што го најдов во Државниот завод за статистика, сите подготвителни работи во врска со пописот, да не кажам сите, туку поголемиот процентот работите и активностите, мерките се преземани, само се очекува што се вика гонгот да удри и да се отпочне со активност. Гонгот е во собранието. Така. Она што сакам да кажам, значи... Дали ДУИ ќе има амандмани на овој предлог закон или тука... Пред да влезам во ова што го прашувате вие, значи имате преди дека станува збор за активност која што Европската комисија во последниот извештај го стави во топ приоритетите, онаки клучни приоритети за државата за 2021 и рече државата Република Северна Македонија треба да речеме, парафразирам, не цитирам, во 2021 година да посвети посебно внимание на организирање и спроведување на пописот. А сето тоа значи подразбира ангажирање на сите институции и битни клучни фактори, елементи во општеството и во државата. Во овој дух јас користам приликата да ги повикам сите политички партии и сите други општествени политички било какви чинители во државата да го сватат да ја сватат ова операција како една од нужните, бидејќи навистина е срам за една држава која што 19 години, а со можности повеќе, вака како што сме тргнали, ние ќе биде и 20 години да немаме попис, веќе има некои муавети разговори по чашијата да се одложи и од не 21, туку да се отиде на 22 година април. Сето тоа значи ќе укажува дека ние како држава не сме спремни една сериозна задача да се завршиме како што е пописот. Дали сме спремни, првото битното прашање беше дали сме спремни ние да се преброиме. Апсолутно сме спремни, ние направивме избори, а не може да направиме попис. Значи имаме капацитети, имаме институционални и човечки капацитети. Да, затоа но само дали имаме волја тоа да го направиме. Тука дали има политичка волја. Пред да продолжиме да видиме од еден прилог што мислат, ке се вратиме на дебатата, како размислуваат граѓаните за пописот. Жителите на Западна Македонија велат ке ги отворат вратите на попишувачите, но не се задоволни од предлогот нивните роднини да се заведат како гастарбајтери, условно кажано, но се свесни дека попис мора да се спроведе. Велат важно е да се преброиме и тоа што ќе го добиеме од пребројувањето, да го почитуваме. Да видиме репортажата на Емилија Мисирлиевски во соработка со платформата Само прашај на Институтот за комуникацијски студии. Во областа Кичевија во Западна Македонија, 10 километри северно од Кичево е селото Зајас. Според пописот од 2002 година, овде имало 4700 жители, сите етнички албанци.
Низ Кичевијата нови градби никнуваат насекаде, но модерните и раскошно убави куќи се празни и затворени. Во потрага по подобар живот, родните огништа ги напуштиле голем број жители од населените места во Западна Македонија. Така е и во Зајас. 80% овде, ова околина, куќите сите се затворени. Сите надбор, Австралија, Америка, Швајцарија, Немачка, Австрија, нашиот народ е свугде. И тие што останале тука гледат начин како да заминат. Па немат работа. Без работа што ќе прават овде? Дојдовме да поразговараме со местното население за нивните очекувања од пописот што се најавува за следната година. Велат дека ќе ги отворат вратите на попишувачите и ќе даваат точни податоци. И оние од соседното село Лешница, каде останале малкумина жители, велат ќе соработуваат за пописот. Затвориме, како не, попис ќе правиме. Државата што предвидува, не сме ништо против ние. Што ќе барат тие, тоа ќе даваме не оние податки, пример, кои што ги имаме, ќе ги даваме нормално. Во странство имате некој? Имаме син во странство, во Швајцарија. Токму попишувањето на диаспората беше камен на сопнување на неуспешното пребројување во 2011 година. Членот 8 во предлог законот за попис вели дека иселениците ќе можат сами да се попишуваат преку онлайн апликација, а за нив информации можат да даваат најблиските, но само доколку го приложат нивниот матичен број. На овој начин за диаспората ќе се приберат податоци, но во категоријата резидентно население ќе влезат оние кои живеат во земјава, како и оние кои се надвор од државата, но не повеќе од една година. Местното население пак очекува и печалбарите да се запишат како овдешни жители. Се овие прават попис, тие што се во странство више од една година или 6 месеци, не знам, тие немаат право да се запишат овде. Па мора да ја кажува, наши луѓе се тие, не се странски. Тамо странски, овде странски. Не бидува тоа, мора... Од тука се корените, па сега кај ќе живеат, кај ќе работат, нивна работа е. Од Државниот завод за статистика велат дека точноста на податоците лесно може да се провери, затоа што целта е да се соберат точни информации за креирање добри политики и планирања. Доколку некој дава грешни или пак одбие да даде податоци кои се бараат од него, законот предвидува глоби од 200 до 300 евра. Така да, јас не би посакал некој да се обиде нешто да го даде поинаку од она што навистина е, бидејќи се е тоа проверливо и може да се провери. Заводот имал таа можност да ги проверува податоците. Ние сме институција која што има пристап до личните податоци. Од претходниот попис до денес во селата низ Западна Македонија целосно е променета демографската структура. Останати се повозрасни жители, а многодетните семејства, карактеристични за овие краишта, сега се побели од свет. Затоа сведочат и официјалните податоци на државната статистика за бројот на ученици во училиштата во општина Кичево, кој е преполовен. Значи си има параметри, си има Продолжуваме со дебатата, дури го гледавме таа и некако продолжи. Значи, Иванка, ќе дојде законот во собранието. Кои амандмани, што ќе барате да се измени на предложениот текст за да гласате да се спроведе пописот? Имаме и минатата година, истите забелешки остануваат и сега. Истите ќе бидат вградени во предлог амандмани и лично очекувам власта да ги прифати, за да ми покажат дека навистина треба да верувам и јас, и граѓаните, и моите поддржувачи, и членовите, и симпатизерите на десницата и на опозицијата, дека ова е стварно една Ке инициирате ли средба, можете и вие да побарате средба за пописот? Побаравме, ама тука бевме исклучени, затоа и реагиравме на европското знаменце и сметавме дека требаше по нормална, по регуларна процедура, но очигледно е дека времето избега и тука е работата, да, времето избега. Сега, нешто околу чаршијата, прво малку сакам да реплицирам чисто да се така да ги размениме ставовите. Да се вратиме на суштински. А после ќе се вратам на тој суштински што ме прашавте. Видете, не се само чаршијата, не говори чаршијата, имате секакви струи денеска на интернет просторот, секој си дава став, секој има креира мислење, тоа е и легитимно, тоа е дел од
граѓанското општество и така треба да биде. Дури не се научиме да ги надминеме слабостите, на ниските страсти, ќе мора да го преживееме тоа. Тоа е во ред. Но, ако ми дозволите, во септември Обединетите нации дадоа едно упатство, кое е повеќе од чаршиско муабетење, каде што укажа дека може би подобро, поради незнаењето што ќе се случува со пандемијата, како ќе се развива трендот со заразените, да се одложат сите најавени или веќе започнати пописи од 2021 за 2022. Но, или да се спроведат со посебни така. мерки и упатства. Има Обединетите нации велат доколку државите кои што решиле дека ќе го спроведуваат пописот, сепак како што е редот, нели, по стандардите на Евростат 2021, си има упатство и се тука си ги имам извадено, затоа вака гледам. Значи си има например специфичен список на заштитни мерки од типот заштитни маски, латекс, стерилни ракавици, средства за тие протоколи има термометри така натаму. Значи тие избори спроведовме ние под протоколи така да не дебатираме за тоа, Снежана, туку само ви кажувам од каде чаршијата дискутира. Имаме и луѓе во Македонија кои што не се закопани во земја, слушаат, читаат, анализираат. И тоа е дел од препораките, да не заборавиме дека дел од ситуацијата што ни се случи на изборите во јули беше и под влијание на пандемијата. Има многу луѓе кои што не излегоа, не гласаа, баш поради стравот и така натаму. Сега ќе видите дека во секој еден процес каде што имаме вакви организирани действија општествени, може да постои стравот, бидејќи тој страв не е измислен од опозицијата во Македонија, туку е реален. Со тоа што и не знаеме до април практично, да се молиме и се надеваме искрено, Снежана, дека нема да се расшири таа да се вратиме на она што ВМРО очекува да се промени во законот за да го изгласа. Така, значи ние генерално, пак ќе кажам, ги имаме доставено нашите забелешки и власта ги знае. Баш сега ги погледнав и пред вас, 23 точки се, од кои 15 на 16 се комплетно издржани и можат природно да бидат прифатени, да влезат во законското решение и тоа да биде една убава основа, дека во Македонија ќе имаме еден кредибилен попис на резидентното население. Има некои прашања кои што се сериозни и кои не може да се стават или да се релативизираат со тезата дека тоа е една само математичка и статистичка операција врз база на која ние ќе проектираме општество. Ако не беше така, тогаш ајде да го кинеме Охридскиот рамковен договор, да ги укинеме котите и да ме сваќате. Значи тоа, ама Снежана, видете се, можете да бидете демагози, ама не можете да дозволите Македонија и понатаму да биде под политика да подведете. Ама не, тоа е политика. Самиот попис, инсистирање. Ама не таква политика, не политика, значи не таква политика. Велите пописот беше од политички причини. Политика и економијата, ама ова што вие го заговарате не е тоа. Сега влегувате директно во таа замка. И вие како власт и како партија кој што ја водите власта, ги влегувате во таа замка. Ние сакаме друго. Знаете како? Имаме друга една идеја. Македонија и македонските граѓани треба да добијат, пак ќе кажам, реален попис. Реално, луѓето, резидентите... Од каде ви вас идеја дека со овој закон и со заложбата на власта за попис, дека ние сакаме нереален попис? Сега ќе ви кажам зошто. И сакавте значи, да избегнете замката од 2011 и тука не успеавте. Не, вие, зборувам вашите представници. Знаете што, првата идеја да се прави овој закон беше да нема ниту национална графа, ниту етничка, ниту религиозна. Добро, сега да не се враќаме на нешто што е нешто што опозицијата го избоксува и го образложуваше за да сега доаѓаме до релативизирање. И верска и секаква. Ние мораме да видиме дека тие пизми кои што се создадени, кои што длабоко се вкопани, кои најмногу им штетат на граѓаните и никому не му носат бенефит. Значи, никому дали сте година, две на власт или нешто, некоја функција, тоа е минливо и менливо. Значи, сосема е безвредно за да биде дискутабилно. Тоа што ќе предложите, тоа да го нема? Ние предложивме и значи предлагаме и понатаму ќе останеме, значи на формирањето на пописната комисија, исто така и за советот, да, не, Снежана.
во тоа тиво треба да влезат статистичари. Ама тоа е политизирање. Значи не сакаме да професионалци го прават, него ќе правиме паралелно комисија. Академици, не, треба да има супервизија, бидејќи директорот на Заводот за статистика, кој што лично го познавам и ми оставил многу позитивен впечаток. Мене ме жал што вечерва не е тој, па да ви објасни многу поубаво. Добро го познавам, тука го имаме многу пати, имаме соодветен представник. Не е тоа Снежана. Апостол го познавам и тој ме познава затоа и што знам го што зборувам. потенцираш. Друго сакам да ви А кажам. што ќе гарантира пописната комисија од стручноста? Супервизија. Има супервизија. Па видете се што гарантира зошто да однесам на друга супервизија тема. на стручно тело? Зошто имаме комисија Тие да се разговори за постручни. историјата на нашата национална историја. Кога сме потпишале билатерален договор со една европска членка на Европска унија. Значи Сања, договорам се. Да. Сега, зошто да немаме ние совет во попис? Зошто? Зошто тоа го релативизирате, а ова не го релативизирате? Значи, споредбата ви е тотално неприфатлива и не се споредуваат овие работи. Значи, таа комисија со ова не се споредува. Издржана е Снежана. Издржани Значи, граѓаните тоа. не е издржано тоа. Зошто? Затоа што обратно ги поставувате работите. Прво, значи многу добро знаете, Иванка, и ве почитувам и знам дека многу добро знаете дека најмалку треба да има политика во она што значи попис на државата, на населението, на домакинствата. И ние значи, истото го мислиме и ние. Значи, тоа е. Сакале ние да признаеме или не. Значи, статистичка операција, чија што анализа, значи анализирајќи ги податоците и низнивната дисеминација, доаѓаш до параметрите кои што треба да ја креираат политиките, реалните политики на држава. И култура, така. И индустрија. ако тука се согласиме, Иванка, Апсолутно. значи дали тоа не подразбира, кога ние имаме, значи со закон овластена институција, луѓе кои што целиот свој капацитет, стручен, професионален, институцијата има законска обврска, да тоа не го прави, него ние сега за пописот ќе формираме друго тело кое што ќе ги надгледува овие. Не ја гледам логиката. Господине Салами, што вие Не ја гледам логиката дозволете, Снежана, да. Само ако ги Што донесеме вие најрелевантни. мислите дали е потребна или не пописна комисија? Вака, значи, овој закон што се предлага се носи со просто мнозинство. Значи, едноставно обезбедувате 61 глас и законот како тако поминува. И тоа може, условно кажано, политички кажано и со сила, односно на сила да се помине. Но не е идејата тоа. Ова не е обичен закон. Ова е закон кој што уредува организирање и спроведување на една операција, еден процес кој што подразбира сеопфатност. Да, затоа имаше разговори во кои беше вклучена и опозицијата. Значи, не е опозицијата. само да се донесе, туку ние ги молиме, значи сите чинители, вклучувајќи ги тука и парламентарните партии, да седнат, да разговарат, да дебатираме, ако треба и со сати, и со денови, и со месеци, дајте да ги донесеме најдобрите решенија и кога ќе се донесе таков закон, зад нив да стоиме сите. Да, но тие разговори очигледно не е постигнат никако. Само да ви кажам, не. Само да ви кажам дека за овој закон што е поднесен, верувате, само во Државниот завод за статистика било разговарано 3 месеци со присуство на сите политички партии. Тоа ми има известено директорот. 3 месеци. Ако за 3 месеци каде што не се делат ни политички позиции, ни функции, ни власт, ни ништо, ни вие не можете да се разберете, тогаш навистина станува збор или не сакате да се спроведе една таква операција, пописот, или, значи, точно е тоа дека идеални решенија законски нема и дека секогаш има простор за подобрување и така натаму. Ова е еден предлог кој што беше произлезен од тие, да речам, дебати, разговори, преговори и така натаму, и однесен како материјал во собрание. Има уште место
доколку некоја политичка партија навистина држи некој амандман, измена и допълна да се достави, нека се достави. Но не да се инсистира на стари решенија. И пописот како материја е жива материја. Според вас би била старо Јас само решение. да кажам, Ве прашав и за вашиот став за Па ставот на затоа и вашата стигнавме партија. 2011, меѓу другото до таму да кај што стигнавме. Јас само ќе кажам она што го видовме и во Зајас. Значи, нека бидат спокојни сите граѓани во Република Северна Македонија. Тука, како член на ДУИ, ги повикам особено албанците, дека овој закон, ова законско решение, како што сега е предложено, обезбедува попис на сите државјани. Значи, секое едно лице кој што има државјанство ќе се попише. Во кои графи, во кои колумни, во кои графикони и така натаму, тоа е веќе прашање како ќе го регулираме тоа со методологијата. Да, Она што инсистира представникот од ВМРО тука, зашто ја нема таа, да речам, население кое што ќе биде резидентно, нерезидентно и така натаму. Сите овие прашања се регулираат во методологијата. Верувајте, значи ќе има можност јавноста да ја види и да има увид и да дебатира по неа, значи неколку дена, и тоа ќе се објавува и во собрание ќе биде значи доставено, ќе се разгледа. И сите прашања кои што не се регулираат со законот, ќе се регулираат со методологијата. Сите дефиниции па и збирки на податоци. Вие ако сакате, јас само ќе ви кажам дека само не знам член 17 ли беше, вели во пописот учествуваат Министерство за одбрана, Министерство за правда, Министерство за труд и социјална политика, Министерство за надворешни работи, Агенција за катастар и други носители на збирки на податоци. Овие и други носители на збирки на податоци се регулираат по тоа во методологијата. Тоа не е дефинирано, ние тука бараме не треба да се дефинира. Не се фаќате за тоа методологијата. Да се дефинираат базите на податоци кои ќе Значи, се... основата... Што ќе се вкрстува? Ова не е дел од бараме. законско решение. И ова тоа е и господинот. Но може да влезе. Зошто не би влегло? Јас само ви кажувам. Не, тоа е таксативно набројување. Законот е гонгот. Гонгот каде ќе почне трката, ќе почнат активностите. Методологијата е Библијата, е уставот на практичарите кои ќе постапат на терен. Вие сте пратеници. Имате и надзорна можност. Апсолутно може да кажете после 10 дена од изборот. Значи, ако трае ова пописот од 1 до 21, сакаме од 1 до на 11, сакаме да дојдат од Државниот завод за статистика и било кого може да повикате и да ги земете предвид, да поставите прашања, да контролирате, да надзирате, да вршите надзор и така натаму, колку што можете. Дајте луѓе да го направиме пописот. Бидејќи ние тука зборуваме и политизираме, правиме политиканства, времето поминува, економијата трпи, стопанството трпи планирањето воопшто во државата. Тоа веќе трпи 20 години. Дали меѓународен надзор би можеби би бил решение, пошто и таа варијанта се... Знаете што, тоа веќе тендира да има, нели, тоа си има релевантни институции од надвор што доаѓаат од Евростат. Но морам да му кажам нешто на господинот. Јас се согласувам со вас, јас сум идеалист како вас. И секојаш верувам во најдобрите намери. И обично реалноста не соочува со други факти. Но тоа што вие мислите дека ние го политизираме, ние само и прикажуваме реалната состојба во која што живеат граѓаните. И постои голема недоверба. Таа недоверба искуствата кај нас, ама зашто е подхранен? Иванка, не е подхранен, ние сме заштитници на нивното достоинство. Како би, Иванка, само вие сте заштитниците? Значи никој не. СДСМ, ДУИ, значи другите политички чинители не се заштитници, само вие сте заштитници. Отиде Македонија со ова СДС. Ама вем значи немојте. Тоа е тоа. Ама не тоа е тоа, ви се случува јавно. Еве, премиерот гледате што ви прави. Ја да бев сега во СДС. Добро, вашата перцепција е добро. Од вашиот патриотизам и од вашето најдобро видовме 11 години. Барем не бевме предавници. Видовме. Имаше големи грешки, ама не сме биле предавници. И тоа е историјата ќе суди, меѓу другото, и кој бил предавник, кој не. Суди историјата. Суди. И супер што суди. Тешка тема и многу болна тема за македонскиот народ. Знаете како? И барем тоа е нешто што никогаш не може да се сокрие. Народ мирољубив, народ кој што се допушти.
народ кој што душата ја даде само да живее во мир, Значи, Иванка, децата да си ги испраќаме значи, надвор, да си немојте ги на гледаме ваков, на ваков начин да се сега додворувате на бугари. народот. И треба ние да седиме за пописот и да веруваме дека овој ваков премиер и оваа ваква власт нас ќе ни обезбеди најдобри намери. Јас пак ќе кажам, Иванка, ви верувам комплетно за ова што го кој кажувате работи вие во тие лично. наши институции? Дали се тоа наши државјани, наши Сега да ви граѓани? кажам Кој една работи во тие институции? Вие треба да знаете една ве работа, молам. дека се има крај. И ова ваше владење ќе има крај. Но тоа се има владење крај. мора да има една сериозна разрешница и еден ресет кој што македонското општество ќе го однесе онаму каде што припаѓа. Овој начин на диалог говори за тоа дека постои потенцијал за истото. Сега вие како власт убедете ме, прифатете ги нашите амандмани, нашите забелешки, така, она што ултиматум да издржат. па вие цел живот сте научени така. Опозиција, не, видете. Ама Ние се сме- е ултиматум. видете, Ако луѓе ни кои ги што префатите за ребаланс амандманите, излегува и тогаш со ќе народ кажеме ќе се дека заколеа окей. пред собрание 2012 се фрлаа вашите колешки пратенички во да направат инциденти, вие сега зборувате за ултиматум. Не Иванка, влегувавте во собрание, добро, насилно не земавте значи, јас власт. само едно ќе... Немојте да зборувате за ултиматум. Знаете што? Знаете, пукна Иванка, му ако филмот на некој македонскиот прифаќал народ. амандмани, И немојте тоа тоа. прифаќало СДСМ и Кога сте ви- коалицијата. кои амандмани Значи, сте ги немојте да ве прифатиле? подсетам колку Кои? амандмани сте прифатиле вие за било Видете, кој закон. јас тогаш не сум Значи, била ве дел молам. од партиска структура. Па немој, Да ја сум не била- сум била јас ќе сум тогаш дел. прифатала. Тоа што е исправно мене не може никој Значи, да ми јас наложи. говорам како политики. И И јас затоа тогаш не немојте сум да била дел од генерализирате. парламентот, ама Епа, многу немојте- добро знам. Епа немојте И да не генерализирате. Епа, Вие не генерализирам, ја говорам за со секој факти. проблем кој што ќе го имате, вие вака направивте. Видете да ви кажам, затоа што Не, така јас се сам кажам случило, дека сме дошли на ова поинаку, дереđe. поинаку сега е поинаква ситуацијата, за разлика од едно време. Сега отиде на Има снежана слух. ситуацијата. Кој слух го Кој? има? Македонија отиде, немаме држава. Дали гледате што се случува? Нели? Ма не, вие сакате живееме да во немаме. исто ли општество Вие не или сакате кај живеете попис, вие? вие не сакате Кој ви закон, кажа дека не вие не сакаме сакате попис? собранието Ние да работи. сакаме Македонија Што да сакате? биде развиена европска држава. Ве молам, Веруваме тие во тоа. флоскули, Видете, како? вие- Без овде- попис? Не, јас ќе без замолам, попис, овде, ама бидејќи што на вистина зборувате? отстапуваме од Вие- темата, ќе Се направиме една извинувам, пауза Господја за Васич, реклами и ќе се Ние вратиме на имаме дебатата. право да Продолжуваме со дебатата. Господине Селами, застанавме онаму каде што барањето на ВМРО ДПМН е да има сепак пописна комисија. Дали е тоа потребно? Видете, значи јас пред малку спомнав дека имало процес на преговори, разговори помеѓу политичките партии, седнале, разговарале и како продукт од тие разговори е произведен еден предлог Во текст кој кој што нема е во таква. собрание. Сега во тој текст ја нема таа централна државна пописна комисија која што ја имаше во претходните 8 или 9 да речем пописи во државата што се одржуваа. Сега новина е, бидејќи пред малку исто така кажа дека и пописот е жива материја и се менјава. Значи порано се направила со целосниот попис во хартиена форма, сега има комбиниран метод електронска и хартиена форма, и теренска анкета, па се иде кон тоа да следните пописи да бидат целосно електронски и сега да не... Но има други комисии. Да, но има општинските пописни комисии остануваат. Значи, ни сите општински комисии, ни сите региони кои што се формирани како пописни райони во државата, формирани се општински, да речеме, пописни комисии. Значи, тие постојат како комисии кои што ќе се грижат за водење, организирање и спроведување на пописот. На пописот. Дали тие комисии би можеле компромисно да го пополнат ова барање? Меѓу другото и тоа е едно од нашите барања исто така во врска со пописниот, значи комисиите што ќе се формираат за пописниот район да бидат дел од администрацијата, но да се бира по електронски пат, по случајен избор, бидејќи пак ќе кажам, имаме голема обемна администрација, имаме стручни луѓе. А кој ги сочинува сега според законот? И да се застапи етничката припадност, да има господин Селами кој ги сочинува општинските администрацијата. Општинските ги сочинува администрацијата, значи факултетски со факултетско образование, ги сочинуваат општинските и тоа со различни членови во комисијата. Значи ќе видат 5, 7 и така надам, повеќе различно
од која општина колку Од големината луѓе, на општината, колку да. луѓе треба да попишува, колку лица и Да, колку практично тоа барање е некако Одобрено на и работа. Тука има веќе има некоја согласување, да. Има тоа Значи, што претходно. Тоа може што би во треба членовите да се 14 разговара, имаме и многу малку 29. време до крај. Како очекувате да се донесе законот за попис кога собранието практично не функционира? За среќа се уште собранието функционира нормално во овие вонредни околности со сите протоколи кои што се за безбедност. Да, но овие 3000 амандмани од опозицијата на деловникот да оди онлайн се практично вето го нарекоа моите колеги во некој. Да, тоа е уствари класичен филинг бастеринг на спроведен на дело и веќе тоа јасно покажува дека нема намера опозицијата и тука не е само ВМРО, значи фактички целата опозиција се обедини околу тој концепт дека не сака да дозволат да по примерот на да кажам најголем дел, еве да кажам цитам, најголем дел од европските парламенти и од нашето окружување, словенечкиот, хрватскиот парламент и така натаму, работат на тој принцип. Ние не говориме за целосна онлайн работа, ние говоревме за комбиниран систем, односно возможување на оние кои што пратеници кои што со решение се во изолација или значи заболени од ковид или имаат решение за изолација, доколку можат и доколку сакаат да се вклучат. Предлогот, меѓутоа тоа очигледно е заглавено сега, велиме законот за попис треба да се донесе во декември. Знаете што, ништо друго не останува, освен да се надеваме и како вика старите се молиме на Бога, никој да не се разболи и да имаме доволно број пратеници кои што ќе може согласно закон и деловник да го изнесат процесот до крај. Господине, не е само закон за попис, се извинам, значи ние во моментов имаме буџетска расправа. Значи зборуваме за законот за господин Салам. Ние всушност немаме проблем, само го создават. Значи пак тргувам од самиот почеток. Да, вие ве кажавте, можете да го донесете, ако се согласиме дека сите сме за овој закон и треба да застанеме за силно, цврсто за овој закон, за да го спроведеме заедно, тогаш нема потреба да се чекаат тројца, четворица, петмина, колку се таму инфецирани од ковид вирусот. Едноставно тука се и пратениците на опозицијата. Нека седнат, нека го донесат овој закон. Па макар со 61, па макар со 67, со 80. Да, но гледаме дека има треба да се седне, дека нема консензус околу председател. Дозволете ако завршам. Треба да се даде приоритетно ова 18-то поглавје е приоритетно, значи кога ќе почнат, ако почнат и не само за Европската унија, и не само за тоа тоа е пред за нашата држава. Еднаш кога добивме сигнали од Државниот завод за статистика дека се очекува ова да се спроведе и така натаму, веќе беше власта формирана, очекувавме дека ќе бидеме повикани и ќе поразговараме и ќе направиме соодветни заклучоци и кои што ќе бидат не само во контекст праволиниски за пописот, туку ќе бидат и вклучително прашањата за пандемијата, нашите забелешки зошто ништо од тоа не се зема во предвид, да се најде една јавна дебата и до сега веќе тоа ќе беше завршена работа и полека ќе се спрема. Дали има сега простор за такво нешто? Видете, јас не би можела, не сум тело што одлучува сега за да можам тоа да ви го кажам, но можам да ви кажам лично јас сум спремна и мислам дека сите луѓе од опозицијата се спремни да седнат и да видат што може да се направи во врска со подобрувањето на овој законски текст. Ова ве прашувам затоа што од митинзите на вашата партија деновија беше најавено дека сосема ќе се блокира, беше повикано на блокада на собранието заради бугарското вето кое се заканува и денеска. Како тоа бугарското вето не ни влијае со пописот. Јас кажувам, значи ако се блокира, ќе се блокира отворено. Имаше отворен повик да се блокира работата на собранието. Македонија ќе се парализира ако се продаде целата национална историја и македонското национално достоинство. И тоа ќе биде, ако се случи. Јас се молам на Бога исто да не се случи тоа. И се молам и за разум, и за разбирање дека ние едни без други не можеме. Ние сме тука едно и исто, ние живееме заедно.
и ние мора да си ги ставиме нашите црвени Супер, линии. ама и така да се однесуваме, Иванка. Па, Значи така јас се се согласувам дека сите Така сме се исто. однесуваме. Сите сме на ова тло и сите сме ние Ама државјани ние и нема граѓани на оваа прифатиме. држава. Ние имаме, господја Снежана, црвена линија. Македонското национално достоинство Значи немојте да не ми смее да кажувате се дека прекорачи. јас немам црвена Јас за линија. вас знам. Ама ова што ни го направи премиерот, Мислам да сам. нема друг начин. И видете, ќе ви кажам уште една работа. Секој Гледате на различно какви ги разбира тривијални работите. теми разговараме денеска на крајот од 2020 година. Кои Гледате на теми? какви тривијални теми ни го окупираат целокупното внимание. Гледате со какви работи се занимаме. Опозицијата ќе го блокира собранието. Па тие блокираа собрание, не се прибраа од улица, запалија пола Македонија, Скопје гореше канцеларија на председател за измислени, за намонтирани, за неадекватни, противуставни действија. Па видовте Ние колку се зборуваме за измислени. Македонија, за нешто што е поставено со асномските темели. Па какви луѓе сме ние, па што бараме? Што правиме во политика? Ја не знам што би правила ако нема начин соодветен. Тоа се само апели, ништо од тоа не се случило се уште. Има време да се вразуми премиерот. Дали сметате дека бугарското вето може да создаде нова сериозна политичка криза и практично се да биде под блокада внатре во државата? Види, за жал, подолг период имаме две, да речам, полиња, каде што се групираат, се таборизираат луѓе. Едни што главата ја држат наназад и гледат во историјата, и други кои што главата гледат во хоризонтите да идат напред во перспективата, во прогресот, во големото семејство на Европска Унија и НАТО. Значи, она што ни беше цел со НАТО, веќе го постигнавме. Треба да видиме, да ги изнајдеме можните најбезболните начини за да го постигнеме и целта следна Европска Унија. Сите компромиси се болни, апсолутно. Сега јас од позиција на албанец, од позиција на сограѓанин на македонците, давам апсолутно целосна поддршка на секој, не само ја, туку и нашата партија и председателот кажа дека ние застануваме црсто до нашите сограѓани македонци во изнаоѓањето на решенијата во сите спорови и со Република Грција и со Република Бугарија, но застанувањето цврсто на своите табори, во своите ровови, рововска битка во оваа ситуација нема да ни заврши работа. Значи, она што кажа, веќе се отвори голема една дебата и внатре во Република Северна Македонија, а колку што гледам и во Република Бугарија, и таа дебата апсолутно ќе продуцира, да речам, некој ефект кој што се надевам дека на крај, кога ќе дојде ситуација за да отпочнат преговорите, сето тоа ќе продуцира со едно пријателско да од страна на Бугарија. Водењето на војни подразбира водење на битки. Сите битки не може да ги победите, но една ако е изгубена, не значи дека е изгубена војната. Очекува следната битка, значи ние треба да бидеме упорни, не може да застанеме сега и да велиме ние сме песимисти, ние како власт сме оптимисти и работиме тој оптимизам да го објективизираме. И треба да се свртиме и да спроведуваме реформи, да Апсолутно. спроведеме попис што не го спроведуваме. Ке ви го поставам прашањето обратно. Нели може бугарското вето па да биде и обединувачки фактор во државата, бидејќи и од власти и од опозицијата ние слушаме дека има црвени линии јазикот, идентитетот, кој никој нема намера да ги помине. Еве, зошто него ја гледаме целата таа ситуација, пошто и јавноста гледаме дека е прилично обединета околу тоа и нападите околу Бугарија. Значи, ефектот може и обратен да биде. Тоа што луѓето, еве, ајде да речам, го изгустира или го голтна со преспанскиот договор, со ова со Бугарија ги понижи, ги скрши до крај. Не само заради внатрешната нетактичност, туку и заради тоа што Бугарија зема толкав замав. Може ли само да прашам, што изгуби Република Северна Македонија што постигна договор со Република Грција?
Тоа е комплексно прашање, треба да отворите, да изгуглате се што сум кажала, точка по точка ќе видат. Едно нешто, само кажете нешто конкретно. Знаете како, сега ќе ви кажам... изгуби идентитетот? Начинот идентитетот, начинот идентитетот и ќе ви кажам уште една работа. Затоа бидете спокојни, да не се драматизира многу во овие тешки времиња, бидејќи ни треба мобилност, ни треба волја за одење напред. Јас ќе ви кажам една работа. Дама, ние ги представуваме и коските на егејските бегалчиња кои што ги рашетаа низ цел свет, која чиста етничка територија, чиста кога правеа. Не го заборајте. И французите со германците исто го направија и на крај си подадоа рака и се одат напред. Ние секогаш подававме рака и секогаш бевме тие кои што одевме со изгризан прст. Тоа е многу комплексно прашање, не би можела во 2 реченици да ви одговорам. Но секако се согласувам со сите, дека на оваа тема конечно ми се стопли душата, бидејќи голем број на мои колеги од универзитетот кои беа со резерва према ВМРО-ДПМН или со резерва према мојата политичка активација во ВМРО-ДПМН последниве 3-4 години. Претходно си бев десно ориентиран аналитичар, но не бев по партиска структура. Беа така доста резервирани, сега самите приоѓаат се јавуваат и даваат подршка и тоа зборува дека конечно сме постигнали уште еден степен на зрелост како општество. И кажува дека не е битна партиската определба, кога националните интереси очигледно се во прашање. Наднационално прашање. За жал на крај сме од емисијата, да, имаме... Да, дозволите јасно тоа прашање да дадам некој коментар. Вака, јас би кажала дека она што навистина е болно кога се соочуваш со ваков став на чекор кон она што бил, да кажам, децениски сон на генерации на државјани и граѓани на оваа република, наша Македонија. Но ние капацитетот на разбирање, на простување мора да го развиваме. Доколку градиме капацитет на поделба и на омраза, никаде нема да стигнеме. Кога ова го говорам и од аспект натрешно, но и од аспект према нашите соседи и према сите други меѓународни пријатели. Имаме историски недоразбирања. Имаме работи за кои што допрва и мислам дека ќе ни требаат можда и неколку децени за да конечно ги расчистиме работите и немаме спорни прашања. Ние го постигнавме договорот со Република Грција и се уште имаме да работиме на довербата, на она што значи вистинско добрососедство. Со Бугарија сме поназад, би рекла сега, иако мислевме пред известно време дека сме понапред. Мисля, не, поназад сме со Бугарија. Но мора, нашиот пат е единствен. Тоа е патот на европските вредности. Она што Бугарија го прави, уценувајќи, велики дека ќе стави вето и сакајќи билатерален спор заради нивниот начин на разбирањето на историјата, историски контекст, да го стави во преговарачка рамка, значи не е дел од Европскиот договор, не е дел од европските вредности. Тука очигледно сите се никогаш СДСМ, значи, како официјална политика и ниту еден нејзин представник не кажал поинаку. Но тоа не значи дека нема простор за разговор и нема простор во кој што ние ќе ги доближиме нашите став, да ја подадеме раката. Подадената рака во текст се преговори и обично не значи дека мора да резултира. Но жалосно е што овие моменти опозицијата ги користи за некои ситни политички поени. Навистина сме на крај и тоа е она што е да ни остануваат уште дебати. Сакам да кажам, навистина се надевам дека ќе изнајдат сили внатре за да сватат дека ова е за доброто на сите нас и дека да видиме како ќе се одвиваат работи. Благодарам на сите за учеството. Тука е крајот на Топ тема. Останете на Телма, имајте убава вечер.